15! Добро бе, шо ме донесе ти мене у оваа дупка? Жив човек нема у кафанава. Абе, беби, кај сакаш може да отидеме, сегде е багра по градов. Те донесов овде на тенане да ти објаснам некои работи, да сватиш некои работи. Затоа те донесов овде. Шо да сватам, бе? Маче, ти заслужуваш многу повише, бе. 20 години се знаеме, сите дечковци ти ги знаме. Па добро, бе, еден насален да се погодеше, бе, ја не знам, ова. Мислам, добро, и ти не си крива. Фраери се врсте у изумирање овде, цел град го знам, све булјаш и немам ствар, али треба да бираш малце. Абе, зашто? Шо му фали сега на овој последниов што го има? Последниов. Треба да видиш од страна како изгледа. Пофеминизирана од тебе, бе, беби. Кај ги наоѓаш све резонантни типови, бе, ја не знам, бе, ова е. Е, како па да не? Фраерот, бе, мене многу ме поштуе. Плюс работи у МТВ, бе. Пофали се. МТВ работи. Ај, дечковци на страна. Ти треба да бираш друштво, бе, беби. Генерално треба да бираш друштво. Дали ме разбираш? Во последните 15 минути, рейтингот на премиерот порасна за 2,5%. Честитаме! И ајде да честитаме за премиерот. Шо да честитаме, ми отиде муабетов, ми отиде, ми избега мислава се. Шо правевме муабет? За друштвото што треба да го бирам. Треба да бираш друштво. Ај, дечковци на страна. Завчера те гледам со оние тројца. Ти ги знаеш и тие што беше на ручек со нив? Ги познаваш? Ги познавам. Па пријатели ми се, како нема да ги познавам? Пријатели ти се, тој десно од тебе што беше. Кои пријатели, бе? Тој знаеш дека шест фирми има упропастено, бе, четири развода, бе. Абе, што да ти кажам? Тој карши тебе што седеше, што, демек, фин многу? Фин, супер, бизнесот му иде, некоја вечер кога ќе те продае на барбут, ќе правиме муабет. И тој третиот, абе, што да ти кажам, не знам, да не се. Слушај, ја вамо, да ти кажам нешто. Ајде да видиме. Џабе ми збориш и ми се удвараш цело божјо време. Моето срце му припаѓа на друг. Беби, беби. Срцето може да му припаѓа на друг, али ти имаш и други органи. К15!